могила, почитувана јавност, почитувани медиуми. Успешни градоначалници и општини ќе бидат оние кои ќе носат храбри одлуки и ќе реализираат иницијативи и проекти. Јас, како прв човек на општина Могила, ја презедов таа одговорност и се задолжив да работам чесно и транспарентно во интерес на граѓаните. Не би сакала многу да зборувам, оставам резултатите кои ги постигнуваме да зборуваат за нашата работа, но сепак ви должам појаснување во интерес на јавноста. По извршената внатрешна ревизија, висината на долгот изнесуваше 30.437.408 денари. И покрај малиот буџет со кој располага Општина Могила, со гордост можам да кажам дека исплативме 17.141.726 денари. Со домакинско работење и штедење, по пат на спогодби со доверителите, заедно со тимот од советници и општинска администрација, успеавме да го исплатиме долгот. Во моментот, долгот на Општина Могила изнесува 13.295.682 денари. Општина Могила ќе се доближи до урбаните општини, граѓаните го заслужуваат тоа. Инфраструктурно ќе спомениме. Индустријската зона Петилеп, формирана комисија за управување со градежно земјиште, аплицирано до Фондот за води преку Министерство животна средина за изградба на водоснабдителен систем за индустријската зона Петилеп во должина од 3,5 километри. Започнато е со санација и реконструкција на полските патишта. Обезбедуваме попристапни патишта за земјоделците. Аплицирано за асфалтирање на пат Србци-Беранци во вредност од 16.410.522 денари. Имаме проект за употреба и одржување на улици во населено место Могила, крак 1 и крак 5, во вредност од 2.555.000 денари. Проект за уредување на речното корито Кеј река Шемница од 2.710.921 денари. Општина Могила е во фаза на изработка и донесување на урбанистички планови за села за сите 22 населени места во Општина Могила. Во моментот сме пред донесување на УПС за 4 села Могила, Добрушево, Трап и Будаково. Овозможуваме развој на секој дел од општината, а со тоа ги намалуваме разликите помеѓу градските и селските средини. Изградба на канализациона мрежа, крак 3 во село Могила, изработка на техничка документација за канализациона мрежа со пречистителни станици во населените места Добрушево и Ивањевци. Општина Могила има склучен договор за изработка на комплетна техничка документација, проект и ревизија за канализациона мрежа со прочистителна станица за горе наведените села. Вкупната вредност на договорот изнесува 645.417 денари. Во однос на образованието, односно градинките, имаме предлог одлука за измене и дополнение на годишниот план за јавни набавки за 2018 година. Изработка на проектна документација за градинка. Детската градинка како установа која опфаќа детската популација од предшколска возраст има голем придонес во формирањето на младата личност, што е предуслов за просперитетна иднина. Во делот на образованието имаме изградба, целосна изградба на монтажно училиште во зеленото место Ношпал. Создаваме подобри услови за образованието за секое дете. Исто така, изработивме проектни документации за санација и поправка на училиштата во населените места Радобор и Долно Чарлија. Доделивме училиштен прибор, доделивме финансиска поддршка на трите основни училишта, Гоце Делчев, Почорацин и Браќа Миладиновци. Општина Могила финансиски ги поддржува основните училишта и обезбедува набавка на обревно дрво во вредност од 1.119.520 денари. Во однос на спортот и младите, имаме апликација за изградба на спортска сала во населено место Ивањевци. Имаме традиционален турнир во мал футбол кој што Општина Могила го поддржува во износ од 40.000 денари. Имаме финансиска поддршка на сите фудбалски клубови, односно 11 фудбалски клубови по 24.000 денари. Од сите клубови кои сериозно работат во млади категории би издвоиле младинската фудбалска школа 1:1 Могила, за која имаме предвидено 70.000 денари како финансиска поддршка. Го промовиравме и проектот Спортот и семејните вредности
во соработка со Агенцијата за млади спорт, како и Сојузот на спортски федерации на Република Македонија во спортската сала во основното училиште Гоце Делчев Могила. Однос на културата. Имаме промотивни настани поддржани од УСЕИД, Ветеринарниот факултет, Ветеринарната комора на Република Македонија и локална акцијната група Агролидер. Склучивме меморандум со АДЛМ подружница Рек Битола. Донесовме одлука за збратимување и соработка со Општина Караджасу од Република Турција. По барање на сите населени места, доделени му се парични средства од програмата за спорт и култура за финансиска поддржка на нивните средби. Ке ги спомнам Петровденски средби, Вашаревски средби, Водичарки и така натаму. Организиран настан Тракторијада 2017 година, како дел од проектот Открија Пелагонија. Тим од Општина Могила беше во работна посета во Белгија и во Италија на состанок на проектот Local Solidarity Global Solidarity Network, дел од програмата Европа за граѓаните. Целта на овој проект е граѓаните да ја разберат историјата и разновидноста на Европската Унија, да се подигне свеста, засеќавањето на заедничката историја и вредностите, да се поттикне демократското учество на граѓаните на ниво на Унијата преку разбирање на политиките на Европска Унија, промовирање на можностите за обштествен и интеркултурен ангажман и волонтерство на ниво на Европска Унија. Исто така, направивме официјална посета во Република Турција во град Ајдин. Потпишаме меморандум за соработка со Сдруженијето Димче Могилче во Мелбурн. Јакнењето на меѓусебната соработка ќе се насочи да сите своји напори ги потикнеме и афирмираме областите што не се од заеднички интерес. Организиравме јавни дискусии за младите, перспективите на младите од руралните средини за Европа. Издвоивме парични средства за фестивалот Свети Константин и Елена, фестивалот на пејачи и аматери Добрушево, меѓугенерацијски спој Могила. Исто така, учествувавме и во проектот подобрување на продуктивноста и пазарниот успех на македонските фармери, поддржан од УСЕИД, а имплементиран од Сдруженијето за рурален развој, локална акциона група Агролидер. Имавме средби со иселеници во село Подаково. Имавме организирано манастирска трпеза, имаме организирано великденски собир во село Трновци за поттикнување на меѓуетничката кохезија помеѓу младите во Република Македонија. Овој е еден од малкуте настани во цела Пелагонија. Во однос на социјалата, опремивме канцеларија за администрирање на правата од областта на социјалната заштита на децата. Сакаме да овозможиме поголема достапност на социјалната работа и социјалната заштита. Го субвенционираме секој новородено дете и продолжуваме со истото во наредната 2019 година. Финансиска помош на сите загрозени категории, болни лица, еднодетни, многодетни семејства, социјално загрозени и така натаму. Донесовме исто така одлука за воспоставување на меѓуопштинска соработка помеѓу општините Битола, Ресен, Демир Кисар и новаци за учество во финансирањето на регионалниот центар за слепи лица и лица со оштетен вид. Во однос на животната средина, уредивме паркови во три населени места Могила, Добрушево и Дедевалци. Вкупната вредност 5.707.403 денари. Отворени седници на Советот на Општина Могила. Целта е јавноста и медиумите облиску да се запознаат со работата на Советот на Општината. Имаме состаноци со местните заедници, односно, Ден на идеи е транспарентен модул преку кој ние, како локална самоуправа, заедно со Советот, заедно со сите местни заедници, ќе ги оствариме заедничките приоритети. Четвртот, исто така, е отворен ден за граѓани. Ја отвораме локалната самоуправа за да секој граѓанин навремено, квалитетно ги добие неговите услуги. Партерно уредување со поставување на урбана опрема во централните подрачја на во населените места Будаково и Мусинци, вредностно 3 милиони денари. Поставување на нова урбана опрема во парк Димче Могилче Могила. На крајот го завршивме проектот Straw Power. Набавка на машина за производство на пелети во 2018 година во износ од 1.123.319 денари. Успешната имплементација на Straw Power продолжува да се реализира во текот на 2018 година. Со тоа што, освен општинската зграда на Могила, основното училиште во Беранци, продолжуваме
со обезбедување на котел во населеното место, ношпал за загревање на нивните простори со пелети, со кои што бија намалиле полуцијата во овој дел на Пелагонија. Работата на локалната самоуправа никогаш не сопира. Така и листата на сето она што допрва ќе треба да се сработи е веќе започната. Планирана е изработка на проектна документација за инфраструктурно уредување на индустријската зона Петилет, вредносно 10 милиони денари. Понатаму, гасификација на општина Могила. Во делот на гасификацијата, општината ќе учествува со изработка и подготовка на проектна документација. Третиот развоен проект е електрификација на земјоделските површини, кои што не се опфатени со системот на водоснабдување. Исто така, во овој дел се однесува на подготвување на проектна документација вредносно 1 милион денари. Во тек е изработка на проектна документација на градинка. Планирана е изградба на мултинаменски објект во вредност од 7 милиони 218.283 денари во село Могила. Објектот е планиран за библиотека, кино, проекции, а исто така планира да се тука да биде сместена матичната служба. Како и изградба на уште еден повеќе наменски објект во населеното место Иванјевци. Тој објект ќе служи за обезбедување на услуга за водење на матичните книги, како подрачно одделение на Битола поради немањето со одветни услови. Исто така, во рамките на овој објект планиран е и простор за Центар за ран детски развој, кој би можел да ги згрижува и децата од соседните општини и мајкија во предвид местоположбата на ова населено место, а одреден дел од просторот да ќе се организира како агроакселератор. Вредноста на овој проект е 5.327.919 денари. Со еден збор, и годинава ќе бидиме максимално посветени кон реализација на бројни инвестициони зафати кои очекуваме значително да влијат врз подобрување на квалитетот на живење на сите жители подеднакво во општина Могила. Благодарам.